Прашав професорката Давкова во ова студио пред некој ден, дали може би да се повтори реприза на вториот круг од претседателските избори од 2019-та, кога вие и таа бевте, и од кого очекува поддршка во вториот круг. Дали и вие така размислувате? Не, не. Не го знам од незиниот одговор, меѓутоа мојот одговор бил секој пат ист. Срам ми е да одам да барам гласови и сега, до првиот круг, презентирам кој сум, што сум, што сум направил изминатите 5 години. Кој сака, повелете, гласете. Кој не сака, демократија не мора. Меѓутоа, меѓу двата круга, што предпоставам дека тие двајца кандидати ќе влеземе во вториот круг, посрамно нема од тоа да одиш на некого да молиш и да решиш, те молам твоите гласови да ми ги дадеш мене. Тоа се живи луѓе тоа. Што од джеб во джеб да ги ставите, понижувачки е за сите гласачи. Еден глас да си добил, тоа е глас на човек со име и со презиме и треба да го почитуваш неговиот избор, а не да велиш сега бидејќи твојот кандидат отпадна, дојди кај мене. Некако ми е прилично ефтино тоа.